Драстичен е падот на наталитетот годинава во Гостивар. Бројот на новородени константно се намалува во последните десетина години, но сега трендот оди во загрижувачки правец, што се потврдува преку статистиката. Од почетокот на 2021 до 5 ноември, на гинеколошко-акушерското одделение во Гостиварската болница се породиле 445 трудници. Споредено со истиот период лани, бројката на новороденчиња е намалена за осумдесетина. Иселувањето, но и ковид пандемијата го земаат данокот. Загрижувачки, би рекол, зошто? Зашто ние секоја година, земајќи назад 10-15 години, сме во тренд на паѓање на овие шифри, но оваа година малку повеќе се забележува намалување на наталитетот. Зошто е ова вака, не би можел да кажам, освен да хипотетички да кажам дека се должи на миграција на населението, се должи на ковид пандемијата или на економските резултати кои не позволуваат, значи, да имаме поголем наталитет во нашиот крај тука. Карактеристично е што сѐ повеќе породувања се вршат со царски рез. Минатата година во гостиварската болница дури 53 одсто од родилките донеле бебе на свет со ваков оперативен зафат. Доктор Јакупи вели дека тоа е светски тренд и Гостивар не е исклучок. Тој тренд, на жалост, е покачен во однос на царските резови, значи 50 до 53 посто се движи бројката на царските резови, во спротивно од спонтаните породувања. Дали и тој тренд е светски тренд? Да, би рекол дека е така. Зошто е така? Има некои оправдања, но јас би ги нарекол само дека и некогаш и силната желба на пациентката игра улога во ова, а ние за да ги задржиме пациентите ќе мораме некогаш да правиме и такви услуги. Во текот на целата ланска година во Гостивар се родија 583 бебиња, додека во претходната, 2019-та, 622.